Според нашите истражувања, токму полицијските службеници задолжени за јавен ред и мир се сметат за најмалку корумпирани. Така што преку нивно зголемено присуство на терен се праќа една позитивна порака и се креира позитивна слика за полицијата во јавноста. Меѓутоа, она на што треба да се работи е практиките за вработување во полицијата. Бидејќи се покажа дека најголем дел од граѓаните не веруваат дека кандидатите за работа во полиција се избираат и вработуваат преку јавен конкурс, односно сметат дека тоа се врши преку политички врски, роднински, пријателски врски, па дури и подмитување. Овие негативни перцепции за практиките на вработување се алармантни и Министерството за внатрешни работи треба да го адресира ова прашање преку подобра транспарентност на процесот на вработување, придржување до строги критериуми, како и ефективни процедури за жалби во процесот на вработување. Бидејќи можно е добри кандидати воопшто да не конкурираат за вработување доколку не веруваат дека има фер шанси за вработување, а исто така дури и ги охрабрува кандидатите да бараат алтернативни начини, како повлекување врски, нудење мито, односно постапки кои секако не се одлики на добар полициски службеник посветен на спроведување на закон.